Уставното име на Македонија, што како несуштински дел од македонскиот идентитет е длабоко поврзано со јазикот и културата на македонците секаде во светот, нема легитимитет никој да го смени. Македонското прашање не би смело да постои, како што нема грчко, српско, бугарско и албанско прашање. Историската одговорност за името на државата ја носат македонците во матичната земја и посебно функционерите, но и етничките македонци во соседните земји и диаспората. Овие ставови се искажаа денеска во Пустец, каде во 9 села живеат повеќе од 5000 македонци, со единствениот градоначалник од македонска партија во Албанија. За нас ние го кажаме ставо, државме и мирен протест, дека освен Македонија да не постои друго име и да се прекинат било какви разговори во тоа прашање. Ни една држава нема право да и каже на друга држава како да се вика. Македонците во Албанија тврдат дека и да се промени името нема да се смени грчката политика спрема македонскиот народ. Сметаме ние дека правата што ги имаат македонците во Албанија немаат еднаков реципроцитет со правата што ги имаат албанците во Република Македонија. Главна цел, како што усвоивме едно градоначалничко место, веќе ќе работиме на тоа да освоиме и парламентарно, да внесиме наш представник во албанскиот парламент. Денеска пред македонците во Пустец беше промовирана книгата Македонците во Викторија од Ицо и Роберт Најдовски, посветена на македонците во Австралија и во етничка Македонија. За положбата и правата на македонците во диаспората, но и во соседните земји, и за проблемот со македонскиот идентитет се расправаше овде во Мала Преспа, Пустец, Нина Кепеска, Ајден телевизија.